Не чувствувам морална одговорност за хакирањето. Дење и ноќе бев тука со тимот за да го вратиме системот. Директорката Магдалена Филиповска-Грашковска повеќе од час и половина објаснуваше зошто 2 недели нигде ја нема за да ја одговори на јавноста што се случува во фондот, како и зошто се случил нападот не одговори, а директорот на IT секторот бил на боледување поради стресот кој го преживеал овие 2 недели. Останатите негови 5 колеги не се појавија на брифингот со новинарите за да ја помогнат на шефицата околу прашањата поврзани со сајбер криминал. Нејзиниот колега, директорот Фатон Ахмети, е на годишен одмор и не сакаше да ја коментира неговата одговорност. Сметам дека би било непрофесионално и некоректно јас да коментирам во негово име, во молам овие прашања упатете ги до него. Колегата беше известен за целата ситуација, беше известен за денешниот брифинг. Согласно решението, тој се уште на одмор. Во однос на откупот кој го барале хакерите, за кој веќе премиерот Димитар Ковачевски ја информираше јавноста, директорката се повикува на доверливоста на истрагата која ја водат МВР и обвинителството. Единствено нешто што и го откри на јавноста е тоа дека податоците при нападот не се украдени и излијани, ама пак гаранции нема. На враќање на системот работеле меѓународни IT компании за кои, според Грашковска, исто така доверлива информација е колку чинат нивните услуги. Фондот постапил по насоките на ревизорскиот извештај, но нападот се случил пред да биде ставена заштитата на системот и демантира дека хакерите нападнале при миграција на податоците. Во стилот на премиерот Ковачевски се повика на хибридна војна и војната во Украина. Ние како земја не сме по ништо исклучителни и различни од оваквите напади кои се интензивираат после војната во Украина, а со која трети страни целат да направат хаос во државниот систем и предизвикуваат паника и немир кај граѓаните. Сајбер нападите се случуваат и ќе се случуваат. Истрагата треба да покаже кој е виновен за сајбер нападот и колку пари барале хакерите од фондот.